Акто фестивалот на предпоследна станица би рекла во Штип. Да, се случуваат низ за настани 21. 22. октомври. Меѓу другото, имаме една интересна работилница која се однесува на човековите права на текстилните работници. Етокму затоа, имаме можност да поразговараме со Уранија Пировска, која што е извршен директор на Хелшинскиот комитет за човекови права во Република Македонија. Да ги разгледаме прво целите за кои што ја организирате токму оваа работилница. Работилниците кои што се одржуваат имаат за цел едукативно да влијаат на текстилните работнички, не само од Штип, туку и од другите градови. Веќе втор пат се организира во Штип. Моето прво доаѓање беше во месец јули, кога имав можност да се запознам со степенот на познавањето на правата, запишани во Законот за работни односи. Овој пат решив малце по-конкретно да се занимавам со проблемите со кои што се соочуваат текстилните работнички, но и да ја чујам приказната на текстилните работнички од Македонска Каменица, кои што штрајкува поради лошите работни услови, поради експлоатацијата која што им се врши од страна на работодавците. Она што мене ми е најважно е да им укажам дека тие не се сами, дека ја имаат поддршката од граѓанскиот сектор, и дека Хелсиншкиот комитет со кој што раководам во секое време може да им даде бесплатна правна помош доколку сака да покренат каква била постапка за повреда на нивните права од работен однос. Колку текстилните работници се свесни за правата кои што ги имаат? Дали ги познаваат воопшто? Тие ги познаваат своите права, меѓутоа мислам дека постои една традиција на покорување со состојбите, немање храброст за организирање, што секако се должи и на социјалната состојба во Република Македонија, зголеменото ниво на сиромаштија, стравот од губењето на работното место, значи со еден збор екзистенцијата. Меѓутоа, многу е важно да сватат дека не се тие единствените кои што зависат од работодавците. Состојбата е многу поинаква и работодавците зависат од нив. И тие можат да ги поставуваат условите и тие можат да бараат остварување на своите права. Она што ми е многу важно да сватат е дека мораат да се изборат самите за своите права, дека никој не може од надвор да ги организира. Тие мораат да дојдат до еден степен кога ќе се самоорганизираат и ќе прераснат во некакво движење кое што понатаму ќе се бори за повисоко ниво на почитување на нивните права од работен однос. Како се сватени работничките права како работнички права во Република Македонија? Па ако се има предвид дека Република Македонија се декларира како социјална држава, држава во која што и во уставот многу високо се третираат правата од работен однос, особено како ранливи групи се утврдени и жените работнички, нели и како мајки истовремено. Морам да кажам дека на многу ниско ниво е имплементацијата на тие одредби во реалноста. Значи, не станува збор само за празнини во законот, или за лошо концепирани одредби, или за закон кој што му служи повеќе на работодавецот отколку на работникот. Туку станува збор и за непочитување на тие одредби. Значи, во Република Македонија има многу органи и многу механизми кои што можат да вршат контрола, кои што можат да го казнат работодавецот. Тие механизми не постапуваат. Тие механизми многу често ги заштитуваат работодавците наместо работниците. И од тука доаѓаме во ситуација кога мора и невладиниот сектор, граѓанскиот сектор, на некаков начин да заземе една поактивна улога, да ги охрабри за тие да можат понатаму да поведат својата борба за своите права. Има ли можности за подобрување според вас? Секако дека има. Јас мислам дека, но пак ја кажам, без борба, без поголем ангажман од нивна страна, без пријавување на таквите случаи, без водење на постапки, без објавување на таквите случаи во јавност, не може да се случи некаков чекор напред. Јавноста мора да знае што се случува. Работниците мораат да се охрабрат и да излезат и да ги бранат своите права малце поактивно. Затоа сме и ние тука да им укажеме дека можеме да им помогнеме и кога станува збор
за правна процедура, но кога станува, но и кога станува збор за некакво си самоорганизирање. Имало ли случаи до сега кога ќе ви се обратат во Хелсинскиот комитет за нарушени човекови права? Секако, добро. Во Хелсинскиот комитет секојдневно се обраќаат граѓани за најразлични повреди на нивните права. Секако дека дел од тие представки се однесуваат и на правата од работен однос, состојбите со работничките права, ако се има предвид економската состојба во земјава, се навистина на многу ниско ниво. Условите во кои што се работат се исто така на едно многу ниско ниво. Тие се соочуваат со многу висока експлоатација, но за жал, пак ќе речам, нашиот систем не успева да ги казни работодавците и да ги заштити работниците. Еве вашето мислење за тоа, колку текстилните работници во Штип ги знаат своите права? Па не станува само збор за текстилните и кожарските работници од Штип, туку станува збор за источниот регион во Република Македонија, што се однесува со познавањето и на легислативата општо е недостапна до самите работници, затоа што мислам дека обврската е на работодавците да ги запознаваат самите работници со своите права или законските обврски кои ги следуваат или кои извираат од самите закони. Што мислите, како ќе резултира оваа работилница? Оваа работилница, како и сите преостанати, мислам дека за работниците е бенефит. Едно што самите испознаваат многу работи за кои претходно не биле свесни во целата ситуација, инаку зошто треба да ги знаат своите права е за да можат и да се подобрат воедно и самите состојби во текстилната и кожарската индустрија. А се надевам дека тоа во заедничка соработка и со работниците, и со работодавците, дека ќе успееме да направиме еден компромис, може да речеме, во кој што ќе можеме заеднички да ги делуваме во подобрување на работничките права. Не е интенција ние да ги повредуваме работодавачите или работниците и тргаме од работниот процес, а да страда работниот процес за таа цел, него на целта ни е преку диалог, разговори, за да можеме да ги подобриме правата општо на работниците во текстилната и кожарската индустрија, затоа што станува збор на бројка од 35.000. Не сакаме да призиваме никакви мерки од типот на штрајк и сите тоа, затоа што знаеме дека нашата економија е доста кревка и мораме да размислуваме на сите аспекти кои ги презимат чекорите од страна на здружението. Кажете ми според вас, каде има недостаток кај текстилните компании, со што се соочуваат текстилните работнички? Со многу проблеми. Што би можеле да издвоиме? Па, прво, работното време. Не е регулирано работното време, премногу работни прекувремени работни часови. Дали се исплатени тие прекувремени часови? Не, тоа не се исплаќа, пошто секогаш ќе се најде причина, нели, да се оправдаат газдите дека ете немат извршување, налогот не е завршен, еве денеска конкретно у 1 сат ни кажуваат дека мора да се остане да се товари камионот и останавме до 5 сати. Да се товара тоа да се среди така. Па за условите да речеме во конфекциите, нехигиена, топло, летно време, зимно време ладно. Што значи дека немате соодветни услови за работа? Не. Па викање, вредење од страна на газдите. И многу работи има да се набројуваат. Според вас, Жаклина, кои се недостатоците во текстилната индустрија и што би издвоиле како недостаток и проблем кај техничките? Прво, како недостаток, значи прекувремените часови. И тоа значи мораш да останиш или ќе ти избркат од работа, поготово во Криопаланка. Значи тоа е тортура од страна на газдите, од страна на шефовите, да мораш да останиш ако не или дома си одиш од први. Ти има на список. Значи исто ако требаш болување, ако мораш болување да земиш, значи иста ситуација, те има одма на подправи на список, како беше ситуација со мојата случка. Значи ја морав ради мало дете да останам дома и после тоа излетов од работа, си отидов од работа. Практично ви избрка, не ви дадува никаква можност? Никакво. Значи мораш дома да си седиш. И каде ги баравте своите права? Дали воопшто ги знаете? Воопшто нема права, пошто они се странски инвеститори и они имаат секакви права, а ние никакви немаме. Во нашата држава работникот нема никакви права. А дали знаете вие што би требало во нормални услови да ве следува? Па не, затоа што не сме запознаени со тоа. Значи нема кој да не информира за сето тоа. Затоа ја посетивте оваа работилница? Да. Какви се очекувањата? Па не знам, ќе видиме. Зависи.
Ако не е ништо друго, барем да се запознаете да, со оно што е ваше. Да, се запознаеме. Да, во секој случај да се запознаеме тоа што нас не следува, па за воедино да знаеме.